Епидемијата од коронавирусот остава големи последици по економијата во Македонија. Повеќе од два месеца во Македонија, а и градот Велес, сите ресторани, хотели и кафетерии не работеа. Поголем дел и од компаниите привремено го затворија своето производство, а дел и целосно ги затворија своите капацитети. Градоначалникот на општина Велес Аце Коцевски рече дека ќе ги тргне кириите на објектите кои се во надлежност на општината за месец април и мај, но под услов тие да го имаат затворено објектот во текот на овие месеци. Според податоците од Бирото за вработување во Велес, за два месеци во нашиот град без работа останале 408 луѓе, или во процент скоро 10% е зголемен бројот за разлика од месец март. Малите бизниси во Велес се едни од најпогодените од оваа криза. Низ градот сѐ почесто може да се забележат затворени продавници, кои поради финансиски причини и ситуацијата со пандемијата не успеале да просперираат. Во месец март, бројот на невработени во Велес изнесувал 4225 активни баратели на работа, додека пак денешната бројка на невработени изнесува 4633.